долна црта Н Коцева долна црта вели дали ќе има резултати доколку се користи колаген за убавина. Гледам дека има поделени мислења. Коцева и колагенот е многу популарен во моментов и се повеќе има продукти и суплементи кои што можеме да ги користиме за да додаваме колаген. Колаген е најзастапениот протеин во телото, многу е важен за коски, за мускули, практично и нема, мислам, и орган во телото кој што нема улога колагенот. Ги има 16 типови на колаген и негде повеќе од 1/3 од сите протеини во телото се практично некаков тип на колаген. Доаѓа од грчкиот збор кола, што значи лепак, и практично колагенот представува лепак и го сврзува телото едно со друго. Ги држи коските преку тетиви, лигаменти и така натаму. Значи го има буквално во секој дел од телото и има многу важни функции. Еластичноста на кожата е тука вклучена и се повеќе луѓе колаген користат за да останат поубави. Односно да можеби кожата, која што е првиот впечаток на убавина, остане во добра кондиција. Научни студии постојат од некаде 2014 година па навака, кои што се прават. Се уште не е тоа до крај издефинирано дека е така, затоа што многу од тие научни студии поврзани со колагенот ги прават самите компании кои што произведуваат колаген, па и веројатноста дека може тие да бидат и не толку објективни е поголема. Тоа подразбира дека да, користи го, дефинитивно нема да имаш никакви можеби контраиндикации, иако и тоа не е докажано се уште, но немаш никаква закана за телото се уште, барем тоа науката не го нашла. Ако сакаш да користиш колаген, очекувај подобрување на кожата. Има такви научни тврдења и дека ќе ти се подобри еластичноста, дека ќе имаш можеби подобрување во делот со брчките и подоцнежно појавување на брчките, но немојте да заборавите дека не се работи само за еден нутриент, затоа што колагенот го создава и самото наше тело. Го создава од 2 аминокиселини плюс витамин С плюс бакар. Тие се основните градбени елементи за да се создаде колаген. И вие, ако земате колаген за да си ги исперете гревовите подоцна во денот и да јадете глупости, никакви ефекти нема да имаш, затоа што повторно не се работи за едно нутритивно решение кое што ќе те извади од некаков проблем или опасност. Туку се работи за целокупно добра исхрана. Додавај колаген, али самиот збор вика додаток во исхрана. Прво имај исхрана, па после додади нешто. И очекувај резултати. Барем тоа го зборуваат научните студии.